Значи, ние средна класа луѓе, доктори, инженери, правници, средна класа, исто бизнисмени, исто има и занаетчии што заработуваат добро, дали се тоа водоводџи, бравари или електричари, не навлегувам во тоа, механичари. Значи, ние никој не може да купиме стан. 100 квадрати стан, ако е 2000 во Скопје, 500, 600 до 3000 нови, значи, замислите негде околу 250 до 300 илјади евра. Кој има пари тие? Нема. Како можеме да го решиме проблемот? Трајче, овде единствено може да се реши проблемот, бидејќи овие ги набиваат цените, државата, со општините, ако се направи децентрализација. Секоја општина си има своја фирма, поточно државата, додека се направи децентрализација. Да имаме државна фирма. Фирма непрофитна, каде ќе вработиш 2-3 илјади луѓе и ќе градат по цела Македонија и ќе бидат конкуренција на приватниот капитал. Зошто? Затоа што само така тие ќе намалат цените, а ние како непрофитна ќе си платиш квалитетно, добро, нормално нема да ги плаќаш по 24 300 луѓето, значи ќе ги платиш добро. Другото, без профит го продаваш станот. Секој квадрат. Ако стварно кошта да се изгради тој стан со сите давачки, пример квадратот во Скопје 1300, толку ќе го продаваш. Во тие трошоци влезено се плати од фирмата, луѓето што градат, трошоци за материјали.